Итна собраниска седница, распуштање на парламентот и распишување вонредни парламентарни избори вара ДПА по неуспехот на НАТО самитот во Чикаго. Партијата на Тачи се дистанцира од речникот на Никола Груевски и ставовите во интервјуто за МИА. Истото го бараме и од ДУИ, да се изнјаснат. По недобивањето покана за членство и јавно искажаните ставови на нивниот премиер против НАТО, дали се со Груевски или се со НАТО и албанците. Бараме од вице-премиерката Теута Арифи и министерот за одбрана Фатмир Бесими веднаш да поднесат оставки како главни експоненти на големата измама и превара кон албанците во овие години. Од ДУИ возвратија не се согласуваат дека НАТО има двојни аршини кон Македонија, како што обвини Груевски во интервјуто. ДУИ не се согласува со оценките на председателот на ВМРО-ДПМНЕ дека меѓународната заедница, односно НАТО и Европската унија, користат политика на двојни стандарди кон Република Македонија. Ова го велиме имајќи во предвид фактот дека принципот на консензуалност во НАТО и во Европската унија е конзистентен за сите држави кандидати за членство во овие организации и досега тој е непроменет. Од партијата на Руфи Османи бараат ДУИ да се дистанцира од изјавите на премиерот. На место тие да бидат аутокритични во ова ситуација и да ги идентификуваат кои беа проблемите што ние не можеме да се интегрираме во НАТО, тие излегуваат со обвинувања кои обвинувања не водат нас само изолација на државата. Од СДСМ вела тие имаат своја агенда и за предвремени избори ќе одлучуваат граѓаните на локалните избори. Ставовите и позициите на опозиционите пратеници во ова писмо се јасни и прецизни. Груевски е на потек. Треба да дојде во собранието и за сите работи да разговараме и да расчистиме. Опозицијските СДСМ, ПЕИ, СЛНСДП и ЛП до премиерот испратија писмо со загриженост и несогласување со неговите ставови во интервјуто за МИА. Односите со Европската унија и НАТО не се ваша приватна работа и односи, тие не можат и не смеат да бидат предмет на ваше емотивно толкување и нагон, се додека сте премиер. Ваша обврска и задача е да ги застапувате и да работите во интерес на сите граѓани, кај кој постои висок степен на консензус дека евроатланските интеграции се врвен стратешки приоритет на нашата земја, му пишува опозицијата на премиерот. За ВМРО-ДПМНЕ пак интервјуто на премиерот е искрено и отворено. Правдата велате на наша страна. Имаме и самодоверба, имаме и правда на наша страна, ја имаме и пресудата на Меѓународниот суд на правдата на наша страна. Треба уште малку трпеливост, упорност, достоинство и сметам дека Македонија ќе се го добие заслуженото место. Коалицијските партнери, Демократски сојуз и Социјалистичката партија со став дека Република Македонија ги исполнила сите барања и критериуми и дека поради ветото од Грција Македонија не доби покана. Барањето за предвремени избори велате избрзано. ДПА брза со предвремени избори. Проценките и анализите покажуваат дека ако се одени избори, повторно партиите од позицијата ќе победат. Така да, ако сакат повторно да има воредни избори, мислам дека повторно ќе се разочарат, бидејќи граѓаните сепак не се определиле да подржат опозицијата. Ние сакаме и сме за влез во НАТО и во Европската унија. Меѓутоа, со гордо кренати глави, достоинствено, а не клечејќи пред некого. Со интервјуто Груевски го призна неуспехот на својата политика на антиквизација со која Македонија ја оддалечи од тие што и беа сојузници во алијансата и сите ги направи уште поголеми поддржувачи на Грција во неразумниот спор со името. Реагираат од Обединети за Македонија. Обвинувањето кон НАТО и глумењето на некаков историски став за божемна заштита на македонските интереси е само знак дека Груевски се подготвува за скорешни избори, се вели во соопштението на Обединети за Македонија.